Dobro večer, počitovani гледачи. За разлика од верниците, кои што може да веруваат во Бога и без да ја познаваат теологијата, црквата е таа која што е медиатор помеѓу верниците, а свештенството е тоа пак кое што е исто така медиатор меѓу верниците и црквата. Од тие причини вечерва во нашето студио е отец Игор. Добро вечер, отец. Добро вечер. Благодарам за поканата. Добре дојдовте кај нас и се надевам дека вечерва ќе имаме особено некои теми за кои што ќе поразговараме и за кои што ќе го задржиме вниманието на нашите гледачи. Да си почнеме со ред. Сметате ли, отец, дека во последните години наназад е сменет односот кон свештенството и кон црквата, која што во предходните повеќе години пак наназад некои обштествено-политички системи го ставија местото на црквата на, да кажам, незавидно ниво, со самото тоа и свештенството? Па секако, според навиките кои што нашиот народ ги има, тоа се приметува. Навика да не се оди во црква, навика да не се пости, некои работи само површно и традиционално да се сваќаат, а не да се живеат. Нормално, такви биле приликите тогаш. Власта што била тогаш сметала дека во таа насока треба луѓето да ги движи. Сепак таа одговара за нив. Меѓутоа, од секојдневниот живот на луѓето, верата како практикување е исфрлена од тој период. Повторно како навик. Затоа што и вие, и мојата мајка, и луѓе што паметат своји баби, дедовци, што се веќе починати, ги паметат како подвижници. Они кои што најстрого постеле за време великденски пости. Само лепи вода и нешто многу малку. Кога ќе требало да се оди за причес, патувале по 2 сати пешки во некој рит, каде што се наоѓа некоја црквичка, за на Великден сите да отидат и да се причестат. Молитвата и качето за молитва било кај секого присатно. Иконите, кандилото, свеќата и нели посебно што тие паметат како живееле нивните стари, конкретно зборувам за мојата мајка и за сеќавањето за нејзината баба, таа вели, никогаш не се пожали за нешто, а животот ѝ беше многу тешок. Току секогаш велеше, слава му на Бога за се. И се трудеа и работеа во многу потешки услови, отколку ние што живееме. Живееме сега. Е сега, доаѓа нов момент, тој систем што го спомнуваме, си ги наметнува своите гледишта, нели, напредни, за тоа време изгледа напредни, иако, еве, и после 2000 години, повторно, бидејќи душата е боготражителка, не може Бог да се истисне од душата на луѓето, пак луѓето си го барат Бога на свој начин. Нели, сепак моето гостување е токму поради тоа, на вистинскиот начин Бога да го познаеме, да не талкаме, туку онака како што Синот Божи ни го откри Бога, ни се откри, така тоа да го задржиме. Црквата и тогаш го чувала преданието и ден денеска тоа предание го има и нели кој е желен да слуша, нека чуе како што вели Христос, па се надевам дека и оваа емисија ќе им помогне на оние боготражители, нели, да си разјаснат некои прашања. Во Светото Писмо, отец, верата се дефинира како состојба на духот. Со самото тоа, верата во Бога е состојба која што е невидлива. Меѓутоа, ќе се сложите ли дека сите овие трендови кои што, така да ги наречам, во последно време за да се покаже како се милува или како се верува во Бога, малку претераа во својата комерцијализација? Што сакам да кажам? Еден човек може би
А не помалку, нема тука сигурно мерка колку веруваме и никој не треба да ја воспостави таа мерка. Меѓутоа, начинот на кој што веруваме може би треба да биде малку по суптилен, да не биде толку транспарентен со сите оние нешта кои што се символи на нашата вера, да почнеме од крстот кој што го носиме толку промотивно, толку појавно од ефтина бижутерија преку скапи метали, до бројаниците за кои што и да прашаме некој дали воопшто знае што е бројаницата и кога се носи и кога не треба да се носи. И зашто служи. И зашто служи, да, токму така. Сметате ли дека треба малку повеќе да се едуцираме сите ние на таа тема, кој што не знаеме, и да ги практикуваме тие нешта на соодветен начин, што се исто така дел од манифестирање на верата. Така. Така, верата е состојба на душата, душа која што бара надеж, душа која што се стреми кон совршенство или кон совршениот. И како што вели апостол Павле, тоа е докажување на нешто што не се гледа. Ми тоа верата започнува од најобични нешта. Ако професор по математика ве учи дека 2 и 2 се 4, вие навистина треба да му поверувате дека е толку. Ако кажете, јас не ти верувам тебе како личност, без разлика што е тоа логично нешто, вие нема да го меморирате како вистина тоа дека 2 и 2 се 4. Базичните дружења, доверба меѓу пријател со пријател, што ќе му каже родител кон дете. Верата ја има како капацитет во човечката душа. Е сега, таа вера, дали ќе се разбуди и ќе се прошири до нејзиниот плафон, кој што е Бог, или не, тоа ние одлучуваме. Дали ќе верата за Бога се буди преку поставување сами на себе најотворено, најелементарни прашања. Од каде сме? Зошто сме? Зошто толку совршени да сме, а на крај да завршиме во земја? Значи, испаѓа дека наградата за работата е многу оскудна. Смрт за живот. А животот е најдрагоцено нешто. И најтешка работа. Испаѓа дека најнеблагодарно нешто добиваме за животот, тоа е смрт. Е сега веќе самото појавување на личноста, самоспознанието, свесноста, да размислуваме, да спознаваме што е добро, што е зло. Зошто сите не бидеме лоши? Зошто и оние што веруваат и што не веруваат, пак чувствуваат и прават граница меѓу добро и лошо? Тоа не е само културолошка разлика, затоа што велат е добро ви како е така, како канибалите можат да јадат други луѓе? Гледате дека тие немаат ист морален закон како ние. Е сега има едно прашање. Добро, дали тие канибали би сакале да бидат изедени? Точно. Не би сакале. Значи, чувствуваат граница на морал, на добро и на зло. Сето тоа е некој го дал. Нели? Да. Некој го дал. Е сега таа вера што вие ја спомнувате, треба да се култивизира, да се оформи на прав начин. За нашата вера христијанска, ке цитирам дел од Светото Писмо, се вели, Бога никој никогаш не го видел. Единородниот син негов, он го објави. Значи, нашата христијанска вера е Богу откриена. Самиот високиот, совршениот ни се открива на нас. Како што му се откри на Авраам, многу години пред Христа, како што му се откри на Мојсе, на другите пророци, и како тој ги, Бог ги култивизираше, ги насочуваше луѓето, на кој начин да прават во својата душа место, за да он може да им се објави. Та вера да стане опитна, значи да се чувствува Бог, преку искуство, лично искуство. И сега повторно зборуваме за ознаките, дали се потребни, дали не се потребни, за бројаниците, за тоа да се каже, јас постам, ама постам и зарада да ослабам, или одам во црква редовно и помагам на многу сиромаси и така натаму. Значи, тука малку се измешани вредностите, а тоа е така затоа што не живееме вистински како што треба. Да живееме како христијани, да го читаме Светото Писмо, значи, да ни... Зашто Светото Писмо е
распространета книга во светот. Значи, најмногу читана. Колко ние во Македонија тоа го правиме, треба да се прашаме секако, да го поприниме тој дух на кроткост и на смиреност. Например, крстовите по раскрсниците, наградите, на турбофол пеачките, не знам на уште какви тине сет звезди како накид што го користат, може да биде експлоатација и да роди одвратност кон некој што се прашува што сакам да бидам во живот. Зашто крстот има една друга димензија. Крстот е вертикала и хоризонтала. Што значи, Бога со човекот, со земјата го соединува. И за нас, христијаните, што вели Христос, кој сака да врви по мене, нека го земе својот крст и нека тргне по мене. Значи, крстот нас треба да не подсетува дека треба на само жртва да се принесеме себе си за Бога и за ближниот. За Бога, првин раснувајќи ги нашите страсти и гревови, да се бориме со себе, оно најтешкото, со најлошото во нас да се бориме, а од друга страна, кој ќе побара нашиот ближен помош, нашиот егоизам да го раснеме, заради него. Тогаш, во значи, крстот е љубов, практично. Да. А во таа ликонотација се често се употребува дека секој од нас си го носи собствениот крст. Така. Токму поради ова што говоревте вие. Да. Отец, во последно време се случуваат нешто такои што начинот на живот, динамиката, па може би тоа е момент кога што наједноставно можеме да ги избереме роднините и пријателите и да се гледаме со нив. Сакала да ве прашам, како би вашиот однос и што препорачува Црквата пред се за славењето на нашите светци, кои што со години назад традиционално се прославуваат некогаш вака, денеска малку па, да кажам и на некој начин кој што може би, тоа не е само моје мислење, ќе погледнеме во продолжение на емисијата, нели не е домаќински да една домашна слава се слави во кафеана, или домашна слава и покре тоа што може би луѓето и немаат и не можат, па не го сведува тоа на некаков минимум на материјалните нешто ставени на софра, току напротив, непријатно им е да не биде тоа потполно како што треба, во исто време одрекнувајќи се од некои може би поважни нешто во животот. Секако. Значи, нашата култура обдека на овие простори си има тенденција во се да ескалира. Ајде, за слава и да кажеме убав момент. Така. Меѓутоа, отидете вие погреби кога се. Кога се прави помен, парастос во гробишта. Мислам дека под сите тие одбрани од сонце и од кишобрани и така натаму, уште музика фали, покресето јадење и пиење, па да запеем. И таму да стане една веселба. Се буквално, колку помалку имаме материјални средства, зборувам за македонскиот народ, толку повеќе примегнуваме кон тие такви претерувања. Која е причината, не знам. Меѓутоа, ќе кажам како наисправно и со чисто срце треба да се прослави еден светител. Но тие светители ни се дадени како домашни заштитници од една практична причина, од гледна тачка на црквата, ова го кажувам посебно да разберат оние кои што не се не го подржуваат славењето на светители. Христијани се, меѓутоа од другите нели конфесии. Во тоа време христијанството затекнува на овие простори паганизам, кој што секој во својот дом си имал едно дрвено човече или камено изрезбано, бог од А до Ш, и тие се кланяле на нив. За да може како да се замени, защото на човекот му треба замена. Ако му извадиш нешто, мора да му дадеш друго. Го спомнавте предходниот систем, беа тргнати иконите од цидовите кај луѓето, ама беше ставена иконата или сликата над главниот. Така. Немавме веќе црковни песни, имавме химни. Верата веќе не беше кон Бога, нели беше во човек, во личност.
мора замена да му се даде. Празниците црковни, некои делови свесно сгазнати, буквално и со кревање на цените за време празници и така натаму, за да може да се акцентот стави на државните празници. И сите оние заклетви и сето тоа, значи, ти мора на човекот кој ќе му земеш нешто да му дадеш друго нешто. Во однос на славите, место тие многу богови се дадени светители кои што заради животот нивни на нас треба да ни бидат пример како нашиот живот треба да биде кон Бога, кон ближниот, кон вистината, каков однос тие имале. Земете го свети Јован Крстител, како тој за вистината и главата ја загуби. Земете го свети Ѓорѓи, свети Димитрија, заради љубовта кон чистотата на верата, не сакаа да принесат жртви и само заради тоа, не зашто беа криминалци, тие беа убиени од тогашната римска власт. Е сега, како да ја славиме славата? Најпрвин да го најдеме житието на светителот, да го прочитаме, да видите како тоа делува охрабрувачки. Зашто сите ние бараме некои примери денеска во животот. Меѓутоа, примери сите што ги имаме денеска се со слабости. Да прочитаме еден светител кого веќе го славиме, како тој ќе не воспита. И фино, треба да се измиеме, да се дотераме сите, како на свадба да одиме, затоа што во црква кога се оди, како вели Христос, царството небесно прилега нели на свадба, на царскиот син, на веселба, и така радосни да отидеме на денот кога се слави светителот, сите на литургија. Сега тука би ве запрашала нешто. Так. Сметате ли, Отец, дека свештенството сега, потенцирам, дава добар пример на верниците како треба да се однесуваме кон нештата? Сигурно дека допрело и до вас мислењето на јавното мислење дека свештениците се луѓе кои што имаат многу пари, дека свештениците возат скапи чипови, дека некогаш свештениците, не алудирам на никој особено нормално, со сиот респект, дека свештениците биле тие кои што знаеле да објават дека постат, па ете тоа е пост за јавно мнение, и дека знаеле малку повеќе да консумираат алкохол, да прават некои недолични работи, и така натаму, и така натаму. И второ, веднаш тука, ќе се надобрзам, дали свештенството е тоа кое што, па не е постојано, меѓутоа, може да изнајде модус како да апелира до граѓаните да не изнесуваат јадења на гробишта, да не претеруваат во таквите нешта. Особено на луѓето им се допаѓа, еве ова што се направи, да не се ставаат пари и цвеќиња на иконите, туку има место каде што кој милува, колку може, и тоа не е веќе толку во наводници вулгарно како порано, види, тој остави 2 денара, а оваа остави 100 денар. И така натаму, и така натаму. Така, двете лепти да не бидат видени, нели? Така. Она сиромашна вдовица што Христос ја виде дека стави како 2 денара денешни, тој рече, оваа остави повеќе од сите други што поминаа, зашто таа даде од она што ја беше за прехрана. Значи, таа не од вишокот даде, него од оно што го немаше. Вака сега, значи, зборуваме како за свештенството. Да. Црквата 2000 години функционира преку ракополагање. Значи, Христос одбра 12-мина, на кој што подробно им го објасни учењето и им дувна во лице Дух Свети. Им рече, примете Дух Свети. На кој ќе им ги задржите гревовите, ќе им се задржат, на кој ќе им ги простите, ќе бидат простени. На тој начин им даде една свештена власт. Ние сите сме царско свештенство. Оние кои што работат на нивата Божја за овој свет да биде подобар. Меѓутоа, како што вели апостол Павле, секој дел од телото си има своја функција, свештеникот стана оној кој што молитвите, осветувањата ги прави. Е сега, уште тоа време, зборуваме за почетните векови, години на црквата, апостол Павле рече, ќе се појават меѓу вас вакви и онакви. Пазете, бирајте кон кого ќе се прилепите, кого ќе слушате. Едно нешто кое што јас и како теолог
су мислел дека некој поп го измислил, а муабетот го знаете, гледај што, не гледај што прави свештеникот, така, туку слушај што ти зборува. И мислев дека тоа е само измислено од периодот за да се понижи свештеникот, да му се, да се затворат очите на она што го прави он. Така. Пошто имал, ја знам, свештеник кој што не пости, кој што се опива, кој што недолично се однесува и така ната. Меѓутоа, дознал дека тоа нешто го има кажано Свети Јован Златоуст. А ние секоја недела и секој празник служиме Златоустова литургија. Еден светител кој што, односно, еден од светителите кои што секогаш се сликаат во олтар, во една светото место, како свештено служител. Врв на светителите, теолог, чудотворец. Так. Зошто он го има кажано ово? Затоа што како ќе живее свештеникот, тој навистина самиот одбира. Со тоа што ќе облече мантија, автоматски не прима закрила од сите соблазни. Ако тој одлучи да продолжи да живее недолично, меѓутоа, поентата е, ќе си одговара за тоа. Но зборовите што ќе ги проповеда, не крадете, не лажете, не убивајте, дали се негови? Тоа не се негови зборови. Тоа се зборови на Евангелието. А он го научил тоа. Тој е како еден доктор кој што пуши цигара. А вели на пациентот немој да пуши. Немој да пуши. Дали е вистина тоа што му го зборува? Медицината докажала дека пушењето е штетно по здравјето. И он е должен да му каже на пациентот да се сочува. Но тогаш пациентот многу помалку ќе му верува. Така е. Тоа е вистина, меѓутоа, зборуваме за суштината на работите, дека науката, Евангелието, христијанството, во суштина не е човечко. Луѓе го проповедаат, меѓутоа, вистината Христос ни ја даде. И затоа им апелирам, не ради оправдание, дека може свештеникот да прави што, кој што сака, него за нивно лично спасение, да не се отргнуваат од христијанството, заради нас грешните, заради било кој грешен човек кој што ќе му го проповеда, нека се угледа на Христа. Е, тоа е единиот без грев. Зашто никој не е без грев, освен единиот Бог, пееме во црковните песни. На нас Христос ни е мерило за тоа какви треба да сме. Свештеникот, кој ќе застане пред иконата на Христа, да се види дали е грешен или не, според тоа дали личи на Христа по однесување. Верни кога ќе застане. Не да застане до свештеник и да каже, а па јас сум подобар свештеникот. Така. Не, него пред иконата на Христа, да каже колку јас направи, колку што Христос направи. Во тој однос верувам дека секој ќе се најде грешен себе си и никој нема да оптужи друг. Отец, ако се наоѓаме во една фаза каде што сакаме да го најдеме, па сега нема друг збор освен правилниот начин како да се преобразиме, како да не да ја манифестираме нашата верба во Бога, туку како едноставно да бидеме верни кои што треба да ги следи сите нешта кои што се канонски поставени. Што е тоа во најкратки црти што еден верник треба да го знае? Знаеме за литургија, знаеме за молитва, знаеме за постот, но сигурно има нешто кое што е пред тоа и после тоа. Па сите тие работи за да станат дел од животот, и литургијата, и постот, и молитвата од човекот, мора да тргне он со едно секој за себе. Зборуваме за лично спасение, за личен подвиг на љубов, на добри, на правење на добри дела, на искрена молитва, на внимавање на тоа и што мислиме кога некој друг не слуша. Мора да се тргне од внатрешно патување во душата. Да се поставуваат прашања. Ги спомнав кои се тие прашања. Кои сме, што сме, од каде сме? Има ли смисла ово што го правиме, животот што го живееме? Кога на крај за сите иста плата, а тоа е гроб. Така. Што е тоа големото во нас, што не прави свесни и многу повеќе од животни, иако сме создадени од земја? Кога се вели во Светото Писмо дека Бог го создаде Адама од земја, не се мисли дека Бог со раце земја и со глина. Така.
нашата вера не е наука сега да истражува како атомите се сврзувале. Просто едноставно од земја сме создадени. Се што има во земја, во околината наша, во природата, има во нас. До секој минерал, до не знам што се не, го има во нас. Меѓутоа, моментот на вдахнување на душа жива и дека човекот е создаден по образ и подобие Божје, значи по сличност на Бога, е тука е моментот кога се соочуваме со љубов, со радост, со страв, со вера, со неверие, со гнев. Тие работи зошто и како се наоѓаат во нас. И кога ќе почнеме да патуваме низ тие простори на душата, кои што се многу поинтересни и подлабоки отколку да одиме да бараме живот на Марс, искрено моје лично мислење, многу работи тука би ни биле попријатни за живење. Ако секој почне да чепка по себе, првин да се спознае самиот колку вреди и на тој начин ќе се засака себе си. Зашто заповета како е, љуби го ближниот како себе си. Ако не се спознаеш дека вредиш, и ако не се научиш да се љубиш, а со тој да се пазиш себе си, да не внесуваш лоши помисли, да не се гневиш, да не внесуваш нешто физичко кое што ќе ти наштети на здравјето, ти ќе знаеш како и на другиот тоа да не му го правиш. И раѓајќи се љубовта кон човекот, како совршено нешто, ќе почне да се раѓа љубовта кон ближниот, нели? Кој може да го љуби ближниот кого што го... Односно, вака, кој може да каже дека го љуби ближниот што Бога што не го видел, а да го мрази ближниот кого што го гледа? Значи, љубовта тргнува од нас, спознавајќи се себе си, кон ближниот, па кон Бога. Е сега, одговорот за тоа кој е Бог, дали постои, дали не љуби, дали не суди само и така натаму, го наоѓаме одговорот во Евангелието, во Светото Писмо. Ние, како свештеници, сме само оние кои што па токазот можеме на некој да му го дадеме. Внимавај на овие работи. Посебно човек кога ќе дојде на исповед се отвара према свештеникот и свештеникот не е тука да го суди, туку да му допре до неговите длабочини, до неговите скриени кобни прашања, како што ги вели Достоевски, да може да му ги разгатне, да ги одгатне, да се тргне една магла и да може патот да се насочи кон што да одиме. Кон што да оди тој. Свештеникот е тој кој што, нели, изучувајќи ги писанијата и искуството на црквата и на светите оци, ќе му помогне на човекот Бога да го најде, од друга страна и надежта, и верата, и смислата на живењето. Значи, тогаш ќе си најде место и литургијата, кој што за нас, христијаните, треба да биде заедничарење со Бога, нели, затоа е важно да се оди во недела на литургија, нели? Можеме и тоа прашање подоцна да го почнеме. Зошто постот? Кога ќе видиме дека Христос постел, Јован Крстител, светителите, апостолите, апостол Павле вели, ние постојано сме во пост и молитва. Како тогаш постот спонтано доаѓа како средство кое што ни помага страстите и гревовите да ги отргнеме, да ги стишеме, да ги тие бури. Е, така. Тие бури што беснеат во нас. Адреналинот и не знам што уште не, да го смириме, за да можеме кога постот со молитва ќе го споиме да биде како две крилја на душата кои што кон Бога ќе се вознесува. А дали сметате дека постот е, би рекла, повеќе интимна тема отколку што се промовира како нешто кое што не сметам дека е забрането да се каже дека некој пости? Меѓутоа, постот го ставаат во категорија на пофалба. Јас постам. Нели е тоа, нели црквата и свештеникот кога ќе одиме, кога ќе заврши постот и кога ќе одиме на причеста е тој кој што тоа место и тој и свештеното лице се тие кои што треба да знаат дека сум постел и дека сум во состојба да земам причест. Или пак нема некоја резка граница. Каква корист ќе има ако се некој пофали дека пости? Јас искрено не... Освен горделива... Како тренд да е тоа? Освен горделива сатисфакција, ништо друго. Отец Гаврил Светогорец, кој што би требало да се канонизира за светител, кој што е погребан во Лесновскиот манастир, Великденскиот пост го поминувал со една шолја кафе
едно парче леп, дневно. Така. Толку го чувствувал, толку постот му помагал да се, да заборави на телесното, или толку мислел на Бога што заборавал на телесното, што него, на него тоа му било доволно. Ама он се одржувал на тоа ниво, зашто во моментот кога ќе каснал нешто повеќе, се разбудувало телото. И веќе духовното се компензира. И тој постот толку го љубел, токму од таа причина, зашто постојано бил во духовно видение на Бога. Затоа постот е лична работа. Кога ќе трагаме самите по Бога, ќе знаеме како да се наштелуваме. Секако и да не претеруваме за да се пофалиме дека волку или онолку сме постеле строго, без ети или не знам што. Значи, треба да се да си биде умерено. Прави го она што ќе правиш, ама барај повисока суштина во тоа нешто. Не постот да биде врв, не литургијата да биде врв, не давањето милостиња да биде врв. Има уште повеќе и над тоа. Да. Се додека живееме. Целта не смее тоа да не биде. И постот, и молитвата, и милостињата, и се што правиме, треба да не биде за да се сретнеме со Христа. Тука, како вели Христос, односно, царството небесно е внатре во вас. Значи, рајот уште сега треба да го почувствуваме. Мирот, благодата, енергијата Божја, преко која што Бог се соединува со луѓето, нели? Преко Светиот Дух што ни го дава на нас, те тоа е моментот што светителите го доживеали, што ни го исповедаат на нас. Таа реалност, реално соединување на човекот со Бога. Тоа треба да го бараме. Христа. Постот само ќе ни помогне како од да тргнеме од Куманово за Скопје. Сите семафори и показатели, знаци, само ќе ни помогне да стасаме до Скопје. Например, ако тоа не е крајната дестинација. Сите овие работи не смееме да ги ставиме на пиедестал, дека ние голема работа сме направили. Ако Христа не го придобиеме, тогаш ништо не сме направили. Отец, а зошто во нашите цркви, еве конкретно за во Куманово збора, факт е дека Христ се опејува, нели? Ама Христа не треба да го опејуваат само свештените лица и црковниот хор. Зошто многу малку, гледам во нашите цркви, многу луѓе пеат црковни песни. Дали ние не ги знаеме нашите основни црковни песни, каде што и на тој начин го славиме Бога, а гледаме како другите народи, тоа се масовни пеења во цркви. А кој е начинот да ги, на некој начин да ги мотивираме луѓето кои доаѓаат во црква, ете, и да запеат, без разлика дали се талентирани, колку многу го знаат текстот од песната. Мислам дека тоа е едно посебно чувство, со особено внимание ги слушаме, нели, хоровите на Злата Меглинска или во црква, кога се наоѓаме и нашиот хор, не знам сега и дали постои воопшто. Да, има сега со византиско пеење, источно, нели, црковно пеење. Вака, верата се учи преку слушање. Сушност, се се учи преку слушање. И црковните песни се учат, односно, луѓето кои што се постојано, нели, во неделите на литургијата, веќе нивните деца, нели, ние сме како црковна заедница во контакт сите, кажуваат како дома дури некои деца ќе земат, ќе кадат. Так. Па некој од нив кажува Отче наш, некој пее некоја песна, мелодија што му останала полесна за пеење и така натаму, некој од нив, нели, од мали застануваат и до певница, покажуваат интерес за пеење. Нели, тоа мора да се биде присатен на местото. Вие, ако отидете да поддржувате некоја екипа фудбалска, ќе одите на трибините, ќе ги научите песните. И вие со сето срце и душа и тело ќе учествувате да ги бодрите тие што играат. За нас главното нешто што се слави и што се опејува за време на литургијата и што се постојано подсетуваме е Христос воскреснатиот. Христос кој што ја победи смртта. Христос кој што ни дава прошка на гревовите и Христос кој што ни се дава во леп и вино како тело и крв негови. На тајната вечера ги повика апостолите како најблиски негови, го прекрши лебот и рече ова е моето тело кое за вас се прекршува за прошка на гревовите.
Зеде од чашата со лозовиот плод, ја благослови и рече, оваа чаша е моја крв која се пролева за вас, за прошка на вашите гревови. И рече, кој го јаде телото моје, буквално да го јаде, не символички, зашто после им даде да јадат, и која пие крвта моја, зашто после им даде да ја пијат чашата, ќе биде во мене јас во него. Значи, веќе христијанството како религијски систем се одвојува, веќе христијанството не е ни вера. Практично, христијанството е соединување на човекот со Бога. Да. Не е тоа само еден систем на верување, туку доаѓаш на литургија за да го примиш Христа во себе. Да го примиш Бога во себе. Да примиш лек. Тоа така, значи. Така. Предлагам... За лек за вечен живот. Да. Предлагам тука да погледнеме еден наш прилог за црковно пеење. Убавото, смирено и таинствено пеење се типични за македонската духовна музика од која извираат љубовта, сигурноста и радоста и која доведува до целосна хармонија на умот со емоциите. Во земјава постојат повеќе видови хорови кои со генерации ја пренесуваат традицијата на литургиското пеење. Камерниот мешан хор Свети Климент Охридски е формиран во 1992 година за потребите на Македонската православна црква, како и за разни пригодни свечености во нејзини рамки. Црковно-камерниот женски хор Света Злата Мегленска стана докажан и препознатлив хор кој ги надмина границите на нашата земја и достојно ја представува на меѓународни фестивали, закитувајќи се со многу престижни награди. Интересно за машкиот хор Хармосини, кој се заснова на повеќевековната музичка традиција на византиското црковно пеење, е што учествува и во создавањето на албумот «Детето и белото море» на Мизар. Богослужбеното пеење е всушност дишењето на храмот, пулсот на животот на домот Божи. Со својата едноставност и искреност, придонесува духовната сладост од зборовите на литургискиот текст да допре до сите, дури и до оние што немаат обичај или желба, често да го посетуваат Божиот храм. Еве не повторно во студиото, драги гледачи, да продолжиме со нашиот разговор. Обично, луѓето кои што се во наводници неверници сметаат дека луѓето кои што се инволвирани во верата, кои што се религиозно определени и посветени на Бога, се луѓе кои што бегаат од стварноста. Така. Па јас поправо би рекол дека е обратно, затоа што пак ја го спомнат Достоевски, вели дека тие кобни прашања секој човек во однос на верата и на постоењето мора да си ги одговори, па макар и на смртната постела. Што порано го направи тоа, помирен ке е. Затоа што погледнете реално, се се распаѓа. А во себе секој содржи чувство за совршенство. Зошто плачеме на погребите? Заради загуба. Кога сме тажни, нервозни, лути, кои ќе се соединиме со нешто што не е логично, со нешто што не е природно. Е сега, ако кажеме, па природно е човек да се умре, пошто се родил, зошто кога се роди човек, се радуваме? А кога ќе умре, тагуваме. Душата која што е според вечниот создадена и е вечна, заради неговата сила, не може да се измири со нешто што е минливо. Оној кој што не верува во Бога, ги одрекува сите овие работи. И чувство за совршенство, и чувство за правда. Зошто јас да бидам добар? Кога можам да бидам најегоист? Кој ќе ме суди? Кој ќе ме тужи? Зошто воопшто и во државите се создадени закони за добро и за лошо? Зошто некој да ме ограничува?
нека биде анархија. Меѓутоа и во анархијата, нели кога вели, ти велам дека можеш да правиш што сакаш, а оно што е приврзаник на таа група ќе каже, ма немој ти мене да ми кажеш што да правам. Значи, ако тргнеме во беззаконие и во одрекување на се што е авторитет, тогаш нема логика. И самата анархија и беззаконие самото се негира и се побива. Од каде тие закони? За чувство, за исправно, за неисправно, за добро, за лошо. Зато оно кој што верува, почнува и да се бори со себе си, за да стане подобар. Има чувство дека или визија за тоа како треба да изгледа, односно го има Христа, како треба совршен човек да изгледа, и тој се бори и живее така. Зашто верата не е бајка, само да веруваме како Христос се зачнат, како роден од Богородица, воскресение и така натаму, ајде, нека изгледа и тоа како приказка за некој. Меѓутоа, си има пророштва, но да го оставиме сега тоа на страна. И има момент во верата кога се вели дека човекот треба да се бори со себе си. Значи, за да стане подобра, за да стане свет. Барем тие делови од верата нека ги погледнат луѓето, аспекти од животот на светителите и на Христа, па да видат што може верата и дали може човекот со собствени сили да стане свет. Не зборуваме само за морално добар, зашто некогаш луѓето и помагаат за да ги пофали некој. Зборуваме за светост на неегоизам, на крајна љубов која што Бог не проповедаше. Тоа е верник за мене, човек, нели што ги прати тие работи. Ако сме отец двајца, сега ќе поминеме на една друга тема. Автоматски ние сме нееднакви, ние сме различити. Како нашата вера кон различностите, да бидам по-конкретна, како нашата вера кон во пежоративен смисол на зборот кон сектите има видување? Вака сега. Значи, Бог човекот го создаде како слободно битие. И Бог беше свесен за тој ризик. Затоа секоја вера која што настои на сила да придобие некој, да верува во нешто, мора да е масло на човек. Она вера која што го остава човекот да избере самиот, има корени од она што е Божјото. Што се однесува до сектите, конфесиите, различните гледишта на христијанството, имам само ова да го кажам. Секој, кога ќе почне нешто да го истражува, се свртува кон корените. Како тоа почна? Кога почна? Што се однесува до православието, има непрекинат континуитет од апостолите до ден денеска. Сите работи што ги имаме, ги наоѓаме во Светото Писмо. Иако оние што се припадници на тие конфесии, знаат тие работи да ги и избегнат, и да ги исфрлат. Меѓутоа, христијанството е православното како едно семејство, кое што многу работи си предава едно на друго поколение. И ако Христос рече, ја востановувам црквата и вратата на пеколот, нема да ја надвладеат, значи, нема да прекине христијанството до крај на векот, како тогаш тие конфесии имаат изговор кога дел од нив се настанати од 16. 17. век па навамо. Значи, после апостолите нема црква и потоа некој се освестува и почнува пак црква да прави. Да промовира друго нешто. Така. Погледот на православната црква кон нив е ваков, односно е следен, како и секога што бил кон погрешните учења. Кога човек се вмеша со своји сили да толкува нешто, како што рековте, секој е различит, ќе си додаде нешто човечко. И ќе измени како нему му одговара. Затоа и православието е едно, а сектите ќе се мултиплицираат уште многу, затоа што се тргнало вака. Мартин Лутер, кој што беше гневен на Римокатоличката црква, поради сите промени што таа ги внесе, а токму поради тоа и христијанството 1054 се подели, зашто источното, нели православното, уште тогаш немаше назив православно, беше одржано на каноните и догмите, а
западното почна да си внесува некои свои делови. И тие се отцепија. И не од православието настана сектите, туку од она што се, она гранка што се отцепи од христијанството. И сега, кога веќе таа не се храни од вистинскиот извор, почнува да се додава милион неправилности. Мнози на луѓе кои што се и научници ќе кажат да, црквата, христијанската црква убивала научници и била против науката, дефинитивно ќе кажам дека нема доволно познание за овие работи, зашто никогаш во православието некој научник не е запален на клада, ниту една вештерка. Римокатолицизмот и крсташките ратови, кои што ги направи и повеќе штета направија на црквите, него ли на било наветената земја, муслиманите кои што се наши сограѓани, често пати кои ќе видат крст, поврзуваат со крсташки ратови, тие крсташи кои што биле подбуцнати од папата, биле пратени само за лична корист. Никогаш од православието такво нешто не потекнало. Е сега, Мартин Лутер, кој што е првиот протестант кој што протестира, се буни против тие работи. Ама тој рекол, секој може да го чита Светото Писмо и да си го толкува. И тој си направи една своја група, една своја мини црква, ама и од неговата група некој рекол, ама јас пак сега со тебе за ова не се сложувам. И тој направил своја. Од него друг, од него трет, а ние во православието велиме. Има Свето Писмо, има Свето Предание. Оно што ни е предадено од оние кои што целосно успеа да се осветат. Значи, не може еден човек да биде чевлар и да земе Свето Писмо, да го прочита и да ги знае сите и пророштва и работи што се подударат и да почне да проповеда. Светителите целиот живот буквално во пост и молитва го поминаа за да го спознаат Бога и оно што е напишано. И во православието тоа го негуваме. Значи, оно што од некогаш е кажано од најсветите, од апостолите и од Христа, да го сочуваме како што е, зашто учењето е спасително. Каноните не се први напишани безброј закони, па сега, еве ти тебе, вернику, учи ги. Туку се родени од живот, од вистинското сваќање, доживување на верата, па се запишани тие канони да не се искриви верата. Тие кои што се дел од тие конфесии, буквално има дел од човечко учење. Искривено Божје учење. Така, ако е тогаш да не се искриви верата, тогаш нашата вера проповеда љубов помеѓу маж и жена. Каков е тогаш односот на црквата кон сексуалноста, односно кон хомосексуалноста? Така. Знаеме дека принципот на толеранција во нашата вера е на најможно високо ниво. Така, и да не се суди другиот. Така. Така, и каков е тогаш ставот на црквата? Ако пак верата проповеда така, за љубов и така. Љубов. Значи, како свештеник на православна црква, морам да имам и имам љубов према секое создание. Така. Христос вели не судете да не бидете судени, така ли? Како сето тоа да се исполни, а од друга страна да се негира постоењето на еднополови бракови. Да не испадне сега наоѓање дупка во закон, се правиме верници и луѓе кои што се, да, и сме луѓе кои што љубат, а од друга страна мразат. Има еден многу прецизен момент и една реченица кој што светите оци кажале. Мрази го гревот, а љуби го ближниот. Дело како дело, направено. Чинот. Не можам и не морам и не треба да се сложам јас со тој чин. Со секој чин. Точно. Ама личност која што гледаме создадена од Бога. Битие. Јас сакам да се спаси. Сакам да биде радосна. Тоа го имам како христијани. И како задача, впрочем. Значи, тргнете од едно дете, може би сака да изеде 100 чоколади, што 100 сладки. Родителот дали го мрази ако му забрани да јаде. Го прави за да го, тоа за да го сочува. А каков е ставот на црквата према не само истополовите бракови, кон се она кое што во природа не е компатибилно.
не е направено како зубчаник. Се коси со правилата на природата, да кажеме. Како зубчаници кои што движејќи се произведуваат нешто. Кога ќе се соедини маж со маж, дали да може да го продолжи родот? Жена со жена. Имаат потреба од асистенција од оние кои што ја пратат природата. Јас разбирам што е љубов и другарска и така натаму. Меѓутоа разбирам едно нешто, зашто и самиот сум човек и секој од нас се бори со страстите. За ова прашање се работи за блудните страсти, што секој треба човек да си ги контролира. Лошо и во бракот мажо да оди со други жени. Меѓутоа ќе каже, ама извини, јас така не можам со една само. Природата ми налага, јас така сум роден да морам да имам повеќе жени. Тоа беше моето второ прашање, вие веќе одговоривте, отец. Да. Ама, треба да се приморува да прави подвиг, тоа е во христијанството, подвигот, да се приморуваш кон оно што е благословено, кон оно што е нормално. Так. Ајде да сега да зафатиме друга тема. Педофилите. Вие верувате ли дека тие личности не можат да бидат со возрастна особа? Што да правиме со нивниот проблем? Сакаат сексуално да се испразнат, ама сакаат со малолетни. Да ги земеме... И уште пострашно. Тие веќе се со возрастна особа, а имаат порив кон младите и се педофиличари. И сега, ако сме ние добро либерално општество и сакаме на сите да ги исполниме овие услови, зошто тогаш и нив некако не им удоволиме? Па и тие се души, тие страдаат. Ајде да им дозволиме да си взимат малолетни лица. Е, сега, коментарот е, дама, овие се возрастни, нели, исто половите, а детето е малолетно. Ајде тогаш да ги смениме законите, се семенува, така ли, за нив? Па, која граница за полнолетни и малолетни? 18. Ајде да ја спуштиме на 10. Зошто да не ја спуштиме на 10 години? Па тогаш, оној кој што ќе има 50 години, а ќе сака со 11 годишно дете, девојче, да биде во полов однос, ќе може слободно без да скрши ниту еден закон. Так. Ама дали е природно тоа нешто? И затоа, јас немам никаков проблем со избор на некоја личност, искрено и да имам и како пријател, некој што знам и знам луѓе кои што се така определени. Јас немам никаква омраза кон тоа личност. Ми тоа делото, пак ќе кажам, неприродно е. Да. И треба тие луѓето ги стават, и што е од моја страна недобро, ги стават во вид на болни луѓе. Педофилите се болни, па едно време имало лекување нивно со лекарство и така натаму. Да, тоа е исто како што прават паралела, ако некоја видна личност се дрзне да краде нешто, тогаш е клептоман. Ако обичен смртник, тогаш е лопов, не. Нели? Секој човек што чини грев, со вас. Секој човек што чини грев било каков. Сега зборуваме за, нели, за исто полу. Да. Секој човек што чини било каков грев е болен во духовна смисла, зашто не прави нешто што е природно. Дали е природно да се гневи постојано човек? Да се расправа со другите луѓе. Не е природно зашто прави себиот, својот метаболизам го руши животот на другиот. Исто и со ова, исто и со било кој грев. Треба подвиг на молитва, на пост, на борба со себе, за да може да се тоа надмени. А секој може да каже, се родил како алкохоличар, се родил како лопов, како лажов се родил, не може друг, се родил како педофил. Тогаш сите гревови, еден по еден, ќе можеме да ги признаеме и да ги легализираме, так, да имаат право. Така. И ако тргнем од тука, до каде крајот ќе биде? Отец, каде е влијанието на нашата црква во лечењето на зависностите, на нашата вера, на нашата религија? Знаеме дека во Струмица постои и институција, и отец Наум, и многу се работи таму на таа тема, има резултати. Во Бигорскиот манастир исто така. Да, во Бигорскиот манастир, кај отец Партени. Да, зошто во Куманово, кај што знаеме дека процентот на зависности од различит облик и од дрога и од алкохол и од коцка е многу висок,
Дали нешто се размислува тука во нашата општина да се направи некоја заедница таква, затоа што на вистина секаде во светот најмногу резултати покажаат токму заедниците каде што зависниците се во таа структура на луѓе кои што работат со нив на тема религија и вера. Па тука повторно доаѓа оној момент кога ќе се извади нешто, човек мора да му се даде адекватна и добра замена, благородна замена за нештото. Нешто и тие што се зависници трагаат по прашање, трагаат по задоволство, по бегајќи од незадоволство, прибегнуваат кон она нездравно духовно доживување на радост. Ако во црквата со Христа е благодатта, таа радост, и светлината Христова е светлина што ја бараме, тогаш они што ќе се под опиум или било какви средства, истото го доживуваат, само од погрешниот го примаат тоа. Дјавол си направил замена за се на човекот. Е сега, едниот е потешкиот пат, или тесниот, а едниот е полесниот. Во однос на тоа дали во Куманово ке се, или дали се планира да се организира такво нешто, ќе кажам само следното. Значи, при еден разговор со отец Спартени, или не знам дали беше негово интервју, тој рече, и ние не планиравме ова да стане центар за лечење зависности. Некако Бог си одредува кој ке, што ке работи. При тоа му дава и сила, тоа да го работи како што треба. И од еден, двајца, тројца, кај нив сега има на 30 души кои што се зависници. Значи, се се работи со промисли и со благослов. Ние можеме како луѓе, како црква од овдека се да направиме. Иницирате, да. Ама самиот човек нема сила без благослов. Како свештеници, оној кој што ќе сака и ќе приде за разговор, за исповед, за совет, ние веќе работиме со такви лица. Ми тоа организирано, секој систем е кој ќе стане тежок за движење, ако не си подготвен, може да крахира. Слава му на Бога и за слава или на тие места, тој е нивниот крст кој што тие, фала Богу, успешно го носат. Да. Не можеме да одбереме нешто, еве јас денеска ќе бидам маченик. Не можам така да. Нормално. Бог ни дава предизвици и ни дава и сили да ги исполниме. Меѓутоа, И да ги издржиме. Е така, да не се почне нешто кое што само заради човечка слава или некој што помисли дека може да го прави тоа, да го прави, па да паднат за виде за погубно и за неговата душа и за душата на другиот. Да. Непосредно за пред самиот крај би ве запрашала дали вие, отец, имате свое мислење за кремирањето, бидејќи знаеме дека човекот кога умира, телото се распаѓа, погребението на поспор начин, спалувањето на телото на побрз начин, но имате ли вие особено лично, односно своје мислење во врска со тоа? Така. Значи, многу работи тргна од западниот свет, кој што е рака на срце многу попрактичен од нас во однос на организација и така натаму. Тие тргнаа најпрвин со оние погребни оператори, кои што ќе ги нашминкаат умрените, кои што ќе ги разубават да станат и помлади него што биле за време на живот, па кога ќе дојдат близките, да не се згрозат од смртта, не дај Боже да им текне дека и тие еден ден ќе умрат, што е реалност, да не им се наруши комодитетот на доброто живење, па тие ќе ги налицкаат нивните умрени и кога ќе видат, може би нема на свештеникот да му кажат ти благодарам, Оче, што се помоли за душата на упокојниот, него ќе дојде до погребниот оператор и ќе каже, многу добра работа сте завршили. Како изгледа мајка ми, секоја чест. Од таа практичност и спонтано заборавање на Бога, свесно тргнување и криење од смртта зад врата, а не можеме да и се скриеме, само за да не помислеме ние во нашиот комотен живот, дека еден ден ќе умреме, мислам дека тие практични работи се измислени. Затоа, кога ќе дојдете вие во наша капела,
да се испрати некој наш ближен, ќе видите тело и деформирано. Тело врз кое што смртта, кое што е страшна за сите, оставила и има баш таков... како се соединивме со смртта, кажува еден поет црковен. Како се соединивме со распадјањето, како влезе тоа страшно нешто во нас. Повторно, будењето за вера. Смртта, ако се залажуваме и бегаме од неја, тогаш ни до вера, ни до Бога нема да стасаме. Значи, испаѓа дека оние кои што се неверници бегаат од вистината, а оние што се верници ќе погледнат во лицето и ќе кажат, значи, ово и јас еден ден ќе бидам. Дај да почнам да менувам нешто во животот. Првин да се покајам за сите согрешенија, зашто ќе има страшен суд. Да побарам прошка. Да побарам прошка првин од оние што се живите тука. Да внимавам на секој збор што ќе го кажам, како што вели Христос, да биде осолен со сол, да биде нераспадлив збор, добар пон со љубов, а не да биде било како. Животот на квалитет да добие, капацитетот што го имам како креативно битие, да почнам да го остварувам, а не само да чмајам и да чекам нели од утробата на мајката до утробата на гробот, да живеам, без никаков патоказ. Значи, колку по-јака порака остава, телото какво е такво е, да се види дека на вистина човекот од едно прекрасно битие која ќе умре, која ќе почине, што станува. А Христос е победителот на смрт. Значи, Христос се појави со обновено тело, нераспадливо пред апостолите. Е, за такво тело се молиме ние за секој наш упокоен да добие Христос се ново да направи. А сега, како молитва ќе ви побуди една чаша или еден сад во кој што има пепел? Тој сад нема ни лик, тој лик може да ви побуди емоција, добрина каква ви е направена од него, да ве подсети што сте му сгрешиле, па да побарате прошка, тоа е моментот на испраќање. Значи, да не ги изместуваме природните работи од Колосе. И човечките работи. И човечките. Значи, се си има своја намена. Да не бидеме повеќе практични на сметка на духовното. Так. За се што говоревме, предлагам, драги гледачи, да Отец, да видиме што мислат нашите граѓани за нашата вера, за нашето свештенство, за црквата. Дали одите во црква или? Не, не. Сметате ли дека оние што одат во црква се верници, поголеми или помали верници во однос на оние кои не одат? Па не морам тој да значи, тој да види до човека, карактер на човека, иначе не. А дали треба да има кремирање или погребување? Каков е вашиот став по оваа прашање? Кој? По желј. Свештеници се менјат кон верници, ја приметувам. На подобро или на полош? Па што знам, на мене не ми се свиѓа. Ја верувам и у Бога. У цркву одам, па немам време, ама моји деца иде многу у цркву. Многу иде во црква. Имам две деца, керка факултетски образована, син исто, 29 годину, поштује, виде. Свештенството во Куманово е добро застапено, ардома има малко една аномалија што мислим дека треба поишке да се организира, да христијанството улегне во црква, да биде помасовно, да ако дојде до неки паре да отиде за добробит на сиромаси и така. На време се зголемува бројката на верниците во црквите, за разлика од порано, може да се каже. Сметате ли дека на овој начин младите уште повеќе, да кажеме, одат во црква и ги почитуваат нашите убави православни обичаи? Да, точно е тој, зашто може би оној комунизам малку беше отргнато да наша црква, мислим, христијанството не беше застапено. Така да, драго ми е што млади деца покушаваат да се доближат до црква и да знаеме дека ние, христијаните, треба да испоштуваме црква. Црква е за нас. Сметате ли дека во последно време се промовира една идеја, наместо погребение, да има кремирање?
дали ја подржувате или не ја подржувате оваа идеја? Ја мислам дека ќе остане и оште. Може би во нов свет, понатаму, да, сега за сега, мислам да се задржиме на она стара традиција. Во последно време се поголем број на млади се враќаат во црквата, како што било некогаш, тачно, да кажеме. Тачно е тој. Сите сакат да одат во црква, сите ја поштуват, иду, като ве пройдут за палу свеќе, поштувају. Наследил сам од стари, тој ќе си остане и мој фамилија, деца, си знашке, унуци отиде, прекрсти се, се и они сакат да идат. Значи се пренесува една таа традиција? Да, од генерација на генерација се пренесува. Постои, да кажем, сега мала промена во однос на свештенството овде во Кумановска. Овој. Забележувате ли вие во МПЦ? Па добро, сек владика како дојде, малко рету уведе. Дали се уште Куманово ќе остане, односно верниците од Македонија се уште ќе го припатјат оној стар начин на погребение или постојат одредена нова струја која се залага за кремирање? Па гледам за погребение се измене тоа. Виде у гробишта, новата црква, сега таму ги носат, не као во капела тука поп да ги чати, него во црква, друг е све. Обичај. Мислам и ми во млади стварно се повеќе и повеќе има во Куманово што одат. И постат, сите пости, много добро. И така треба да биде. И уште би сакала училишта да се воведе нешто за вера. Кога ќе има вера, сите ќе поштуваат и личности, и домашни, и се. Како веронаука, како предмет? Да, како веронаука, да. Дали вие одите често лично во црква, да, седите ли на литургија до крај? Да, да. Кога се празници, славам, имам домашни слави, така. Се менува малку свештенството во Куманово и одредени граѓани кажуваат некои... дека има одредени промени кои не биле карактеристични да, претходно. Не, обично кога се сече колач, колку имаш толку оставаш, сега по 300-350, некој ќе нема да даде. Значи во вера нема пари. Сметате ли дека е подобро да се кремираат луѓето или да се погребуваат? Дали тој тренд што се практикува, не, па и во балканските зарадрзани? Јас сум за погребување. Драги гледачи, ние сме пред самиот крај на емисијата. Отец Игор, се е минливо и менливо и традицијата и начините на кои што се манифестира верата, меѓутоа останува Господ Бог и верата кон Него и надежта наша. Имате ли нешто да им порачате на гледачите? Така. Се е минливо и менливо, а само Христос е вечно новиот, се вели. Оној кој што постојано блика со радост и со пример за љубов и со само жртва. Да го пратиме него и тој никогаш нема да се промени. Ако се задржиме на оние што се минливи личности, луѓе и така натаму, да не дојдеме до крахирање, до разочарување, да се држиме до вечниот. Да се држиме. Ви благодарам што бевте наш гостин. Благодарам на поканата.